Повеќе од 20 години ние го обновуваме минатото. Ние ја градиме иднината. Трансмет. Новопроектираната населба Трпезица во Велес планирано е да опфати околу 42 хектари со 330 маркици за изградба на индивидуални стамбени објекти. Урбанистичката документација е во завршна фаза и се очекува наскоро, со согласност на Министерството за транспорт и врски, општината да ја донесе во финална верзија. При денешната посета на селото Чалошево, пратеникот Илија Димовски информираше за текот на проектот Купи куќа за млади, како и активностите поврзани со него и значењето на истиот. Тој проект за изградба на новата населба Трпезица за нас е од стратешко значење, заради тоа што на тој начин ќе обезбедиме можност многу наши сограѓани кои што имаат потреба да изградат индивидуални објекти, да имаат каде. Станува збор за област каде што е приватно земјиште, ќе треба да си ги откупат плацовите, но потоа сите оние кои што ги исполнуваат условите за да аплицираат за проектот Купи куќа за млади, сите оние кои што се до 35 години, кои што не остваруваат поголем приход од 900 евра индивидуално или 1300 евра повеќе како семејство, ќе може да аплицираат и да добијат огромна субвенција која што се движи во рамките, доколку земат кредит од 50.000 евра, 33.000 евра е субвенцијата од државата, доколку земат кредит од 40.000 евра, 28.000 е субвенцијата од државата и доколку земат кредит од 30 до 30.000 евра, субвенцијата од државата е 20.000 евра. Општина Велес во соработка со институциите од централната власт целосно ќе бидат ставени во функција за максимално да им излезат во пресрет на сите заинтересирани апликанти во подготовката на потребната документација за аплицирање.